Претставници на медиуми, во нашата агенда посета на местните организации, од позиција на согледување на проблемите на комуналната инфраструктура. Денес сме во местна заедница Тоде Бендов на улица Светло Станковски, која пред десетина, 15 дена е завршена тековно одржување и реконструкција. Значи, летно тековно одржување, овдека беше доста уништена инфраструктурата, претходно имаат коригирано подземна инфраструктура и е направена улица во должина од 130 метри, околу 800 и нешто квадрат, 850 квадратни метри. Значи, од тековната програма за одржување на улици. Продолжуваме во насока, во овие денови ќе се заврши, односно почнато со долниот слој на улица Перо Илиевски и ќе биде завршено асфалтирање, потоа продолжуваме со исто така улицата Шарпанизма имаме полази и Црноградска во фаза, Братство единство се распишува, исто така и завршено Јоско Илиевски од почеток. Вчера се започна работа, така да овој дел од развојната програма за оваа година има полн ефект во однос на решавање на инфраструктура. Дали имате прашање?